Павло Георгиев од Струмичко Просениково поднесе жалба на одлуката на Центарот за социјални работи од Струмица, кој пред март годинава му ја укина паричната помош од 8500 денари. За неговиот случај, повторно ќе расправа Државната комисија за одлучување во управна постапка, која при првото разгледување предметот го врати во Струмичкиот центар. Тој пак минатиот месец повтор па донесе негативна одлука за гарантираната минимална парична помош, со образложение дека вонбрашната сопруга на Георгиев лани во април во дадениот рок од 30 дена не се пријавила како активен барател на работа, а тоа го сторила во март оваа година. Прв пат се пријавивме на 26 март оваа година. Сега кога кажа дека може да се пријавува, отидов се пријавив на... Сега имам паз за пријавување, сега на 10 октомври треба да се пријавам. На 17 отидов се пријавив во септември. Заради мене била причината да не се пријавам. Мој дека пријавик се слободно може тук да видите. Значи, пак се пријавам редовно, али не е правилно. Не е тоа убаво така. Ке ги замолувам па да се убият повторно, барам за тоа детенце да не се жалат, да ни ја пуштат паричната помош. Иначе не знам как ја прекараме, зимно време оде. Немот кај да најдем друго чаре. Станува збор за печлено семејство, која гарантираната минимална помош има единствениот извор за екзистенција со оглед дека немаат никаков имот. Павло Георгиев живее во вонбрачна заедница со Даниела Тонева од Штип, која морала да се пријавува во Агенцијата за вработување. Надеж им дала Државната комисија, која случајот го вратила на разгледување и одлучување во Струмичкиот центар, кој пак остана на одлуката и донесеното решение за оваа семејство да му се укине помошта, бидејќи вонбрашната сопруга не се пријавила лани во Агенцијата за вработување во предвидениот рок.